Sekogaš i sekade, sekogaš i sekade, nije ke se borime, nije ke se borime, ebara je ova zdaj, ebara je ova zdaj, nikade ni nema kraj, nikade ni nema kraj, sekogaš, sekade, sekogaš, sekade, sekogaš, sekade, ebara, ebara, za kogo, za Македонија, za kogo, za Македонија, za kogo. Јас бев еден од студентите кои денеска се бореше за правда и слобода и за спречување на нелегитимните избори. Значи, овие помогнаа да изнесат кутијата тие. Беа победени денеска наши колешки на кампусот кога дојде до туркање, односно на кражба на изборните кутии заради кој беше нашето присуство тука. Ние сакавме да го спречиме ова лудило. 12 сати се боревме против цел систем на нелегитимност кој денеска се случува во Скопје. Значи беа носени луѓе од други градови, беа носени луѓе од партија да гласаат, што не се ни беа носени седошколци, но првот на се беше влетувањето на единицата за брзо распоредување и која едноставно не изнесе од Фуким која што е представништво на сите студенти. Ние седевме со кренати раце и никаков отпор не пуживме кон полициските службеници. Тие едноставно добија наредба и да изнесоа. Значи не можам да кажам дека брутално, ама дека употребија прекумерна сила, да. Дали ќе ме игнорирате работа што е тргнало тука? Да, ќе да игнорираме и ги кажаме што има да кажем. Мислам дека ова што тука се прави е непотребно и дека не може да се почира работата на ректоратот и универзитетот поради вакви небулозни причини. Ова денеска што го видовме беше првенствено насилство, непознавање комплетно на правни процедури, непознавање на институти, тајност на гласање, неставање на печати на гласачки ливчиња кои изгледаат како флаери, немање паравани, облепени кутии од внатре со записници кои што би требало да ги користат во гласањето, немање избирачки списоци на еден факултет. Поради тоа ние немаме тука и никакви списоци за идентификација на студенти кои гласаат. Кирил, со излазност на правниот факултет од 15 студенти, ти денеска избори немаше. Отварајте ја вратата. Значи изборните кутии се украдоа, да беа донесени тука, представниците на Спукам се затворија внатре, повика единица за брзо распоредување, која влезе и значи е дел, нема бегање утре, дел е од нелегитимните избори, односно спроведувањето на нелегитимните избори. Сите знаеме, цел свет биде, ова е веќе првот на лудилото во кое запаѓа нашето општество, односно нашата држава. Немаше никакво, ниту туркање, ниту намера од наша страна да се земат тие кутии. Никаква намера од наша страна. Полициските службеници употребија сила и тргнаа против деца од 19 години заради што? Заради спроектување на нелегитимни избори. Зашто ме тепа со кренати раце ти стоја мајката ми? Цел свет се смее, цел свет вида што денеска се случи на Универзитетот Кирил и Методи, кој е најстариот универзитет. Ве замолам, било кој во јавноста да ми објасни како го инаку да разговарам со студентски лидер. Еве стварно не се. Ова ќе се спори уште многу и за ова ќе спорат идните генерации.